Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме чоколаден фондан лава колач. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба стопен путер за премачкување, какао во прав, 130 грама темна чоколада, 130 грама путер, 130 грама шеќер, 130 грама брашно, две јајца и две жолчки. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано сач за мафини. Прво ќе ги намачкаме дупките на калапот со путер и ќе ги попрскаме со какао, а потоа ќе го ставиме калапот во фрижидер. Тоа ќе ни го олесни вадењето на готовите парчиња фондан подоцна. Стопете ги чоколадото и путерот во сад на пареа. Потрудете се садот да не дојде во директен допир со водата. Направете крем од јајцата и шеќерот, а потоа сипете го стопеното чоколадо и мешајте додека целосно да се впие. Постепено додавајте го брашното со лажица. И спремни сме да ја ставиме смесата во калапот. Со лажица ставете доволно од смесата за дупките од калапот да се наполнат околу 80 проценти. Печете околу 8 минути во рерна со вентилатор или 10 минути во обична рерна. Кога фонданот ќе биде готов, извадете го калапот од рерна, оставете го да се излади неколку минути и веднаш сервирајте го. Парчињата фондан и натаму ќе се печат, дури и кога ќе ги извадите од калапот и сакаме внатрешноста да им остане течна. Сервирајте го фонданот со сладолед и одозгора попрскајте ги парчињата со шеќер во прав. Со овој рецепт се прават 12 парчиња фондан, но ви препорачуваме да направите една доза за да ја испитате ефикасноста и температурата на вашата рерна. Секој добар готвач треба добро да знае како функционира рерната која ја користи и колку добро таа пече. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.